Угостител од Гостивар вчера завршил во полициска станица затоа што не ги почитувал антикорона препораките и имал гости во објектот. Ова е првиот ваков случај на гостиварското подрачје што го откри полицијата, откако е воведена забрана за работа на угостителските објекти. СВР Тетово соопшти дека полициски службеници на Одделението за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 51-годишен гостиварец, сопственик на угостителски објект на улицата Гоце Делчев. Локалот бил отворен спротивно на владината одлука и препораките за справување со коронавирусот и неколку лица во внатрешноста на објектот користеле услуги, односно биле послужени со храна. Лицето било задржано во полициската станица Гостивар и по целосно расчистување и документирање на случајот ќе му биде изготвен соодветен поднесок. Министерството за внатрешни работи уште еднаш апелираше до граѓаните целосно и безусловно да ги почитуваат и да се придржуваат на владините одлуки, препораки и совети и укажува дека секое нивно непочитување адекватно ќе биде санкционирано согласно важечката законска регулатива.